Почитувани присутни, почитувани претставници на владата на Зоран Заев, јас со жалење можам да констатирам дека сите, сите, сите амандмани кои што ги поднесоа пратениците на ВМРО-ДПМНЕ, а се однесуваат на Прилеп и Прилепско, односно општините Кривогаштани, понатаму општината Долнени, исто така во близина и Крушево, се одбиени. Господјо заменик министер, министерот Тевдовски ги одби амандманите кои што се однесуваа на селата Воѓани, на Бела Црква, на Кривогаштани. Ги одбивте амандманите и проектите за Врбјани, за Крушеани, ни ги одбивте амандманите за Долнени, за повеќе населени места во општина Долнени. Сеа пред малце еве одбиен и амандманот за Пешталево. Апелирам до вас, направете нешто за Прилеп. Прилеп ви е тотално запоставен од оваа влада и од оваа гарнитура, а претходно пратениците од Прилеп, пратеничката Ане Лашковска и пратеникот Димитар Стевананџија поднесоа навистина издржани амандмани. Тие амандмани, помеѓу другото, се детска градинка во Прилеп, затоа што имаме голем број на деца кои што се на листа на чекање. Имавме амандмани за спортска сала во основното училиште Кире Гавриловски. Понатаму спортска сала во основното училиште Блаже Конески. Исто така одбиен амандман. Набавка на четири еколошки автобуси за Прилеп. Исто така одбиено. Набавка на две противпожарни возила во Кривогаштани. Изградба на спомен обележје во чест на Тоше Проески. Исто така одбиено. Реконструкција на старата чаршија во Прилеп. Абер нема, ништо не правите во врска со тоа. Изградба на нов театар во Прилеп. Понатаму канализација во село Врбјани, Бела Црква, Воѓани, ги спомнав тие. Значи, реконструкција на патниот правец Дупјачани, село Дреновци. И така натаму, и така натаму. Значи, имаме голем број за Прилеп. Ве молам, дадете му значење на Прилеп. Ништо не се прави во Прилеп, апелираме, замолуваме нешто да се направи за Прилеп. Прилеп и Прилепско да не бидат на црна листа, да имате проекти за општина Долнени, за општина Кривогаштани, исто така за Крушево, да не ги набројувам сеа сите населени места. Сите амандмани ни се одбиени и има подготвени проекти, не се работи за големи средства. Го имате најголемиот буџет во историјата на Македонија, 3,7 милијарди евра ќе седите од граѓаните, а за жал ништо не се прави ниту во Прилепско, ништо не се прави во Источна Македонија, ништо не се прави во Полок и во Тетовско и Гостиварско, ништо не се прави во Скопско. Тоа е, ве молам, направете нешто, апелираме до вас, гласаме заедно и ВМРО-ДПМНЕ, и БЕСА, ДУИ и СДСМ, ни ги одбивате амандманите. Ве молиме за повеќе проекти. Благодарам.